І така, секо човек нека не смета за Христови служителі і за управителі на Божите тайни, а от управителите натаму се бара секој да се покаже верен. За мене сосем малку ми значи што ме осудувате вие или друг човечки суд, а ни самиот јас не се судам себе си, зашто не знам дека сум виновен во нешто. Но со тоа не сум оправдан, туку Господ е тој кој ќе ме суди, затоа не судете ништо пред време, пред да дојде Господ, кој ќе го извади на видело скриеното во темнина, и ќе ги открие намерите на срцата, и тогаш секој ќе ја прими пофалбата од Бога, а врз себе и врз Аполоса покажав пример браке. Заради вас, за да научите од нас да не мудрувате повеќе од она што е напишано и да не се вообразувате еден на друг, зашто кој те прави да се разликуваш од другиот и што имаш, што не си примил и така ако си примил, зошто се фалиш како да не си примил? Веќе сте заситени, веќе се збогативте, без нас се зацаривте. И камо да се бевте зацарили, та и ние да царуваме со вас, зашто ми се чини Бог не постави нас, а посторите најпоследни, како осудени на смрт, зашто им станавме призор на светот и на ангелите и на луѓето. Ние сме безумни заради Христа, а вие сте мудри во Христа. Ние сме слаби, а вие сте јаки. Вие сте славни, а ние сме без чест. До овој час гладуваме и жеднееме и необречени сме. И не бијат и скитаме, и се трудиме работејки со своите раце, кога не навредуваат, ние благословуваме, кога не гонат, ние поднесуваме, кога не клеветат, ние се обраќаме благо, станавме како нечистотија на светот, како смет исфрлен од сите, се досега. Не го пишувам ова за да ве застрамам, туку за да ве предупредам како свој возлюбени чеда, зашто ако имавте и 10.000 воспитувачи во Христа, сепак немате многу татковци, зашто јас ве родив во Христа Исуса преку Евангелието. Затоа ве молам, поддржавајте ме мене, затоа и го испратив при вас Тимотеј, моето возлюбено и верно чедо во Господа. Тој ќе ви ги напомни моите патишта во Христа, како што ги учам на секаде и во секоја црква. Некои се вообразија како јас да нема да дојдам при вас, но наскоро ќе дојдам при вас, ако биде Господова волја, и тогаш не ќе сакам да знам за зборовите на оние вообразените, туку за нивната сила. Зашто Божјото царство не е во зборови, туку во сила, што сакате да дојдам при вас со прачка или со љубов и со кроток дух?